Грци ја нема да ги блокира амбициите за членство на Македонија и Албанија во Европската Унија, но ќе очекува одредени остапки за возврат, тврди Катемерини. Според извори на весникот во кабинетот на грчкиот премиер Мицотакис, Грција нема никому да каже не, но ќе постави своји услови. Грчки аналитичари оценуваат дека ваквиот став значи од Атина ќе бара од Скопје стрикно почитување на преспанскиот договор, а во исто време ќе врши и притисок врз Берлин да ги прифати грчките барања за намалување на примарните цели на буџетскиот суфицит. Од друга страна, министерот за одбрана на Грција Никос Панајотопулос изјави дека од моментот кога договорот е потпишан и ратификуван во парламентот, тој создава сплет на правни обврски од кој е особено тешко некој да се ослободи, а единствениот начин договорот во некој момент да се оспори е доколку едната страна суштински ги прекршува пропишаните услови. Грција секако има намера да го користи преспанскиот договор како алатка за уцени, а тоа го потврди и Мицотакис лично, кој заедно со условувањата за нашата евроинтеграција најави силна кампања за брендот Грчка Македонија. За трговските марки допрва треба да се преговара исто како и за историските факти, при што Грција очигледно нема намера да отстапува, туку ќе чека тоа да го направи македонската страна. Неопходно е да се бориме за да ги ублажиме негативните последици, користејќи го како алатка за притисок процесот на интеграција на Скопје во Европската Унија. Мораме да дадеме и силна поддршка на македонските производи кои вие ги оставивте на нивната судбина. Потребно е и спроведување голема светска комуникацијска кампања за автентичната грчка Македонија. Ова го кажав и ќе го сторам тоа. Иако господине Ципрас не сакате да дадете поддршка бидејќи сметате дека договорот што го потпишавте е толку важен, сами ќе го сториме тоа. А додека датумот за преговори со ЕУ годинава е крајно неизвесен, дури и за членувањето на Македонија во НАТО во декември е доведено во прашање, но од сосема поинакви причини. Во Шпанија социјалистичката партија на Педро Санџес не успеа да формира коалицијска влада со левичарската Подемос, со што новите избори стануваат се поизвесни. Ако се оствари ова сценарио, тогаш пристапниот протокол за Македонија нема да може да биде ратификуван во шпанскиот парламент до 3 декември, за кога е закажан самитот на НАТО во Лондон.